Почитувани, од лажните ветувања на Борче Овчевски и ДПМН не беа поштедени ни учениците. Помпезните најави на ДПМН и Овчевски за сериозни инвестиции во образовниот процес станаа дел од големата лага на актуелната локална власт. Освен ситни козметички зафати и шминкање на дел од училишните објекти, во 4 години не се реализира ниту еден сериозен реконструктивен проект. Како невкусна шега делува ветувањето на ДПМН за изградба на нови спортски и мултикултурни игралишта, бесплатни униформи за децата од социјално загрозените семејства и организирањето дневен престој во основното општинско училиште Блаже Конески. Наместо инвестиции за подобрување на воспитно-образовниот процес, дел од директорите на прилепските училишта парите ги трошеа за присуство на скапи обуки во луксузни хотели и туристички дестинации во државата. Се насе едно големо 4-годишно ништо кое станува уште поголемо ако се спореди со инвестициите во прилепските основни и средни училишта за време на претходната локална власт на СДСМ. Да подсетиме дека во тој период вкупните инвестиции на владата и Министерството за образование во прилепските училишта изнесуваат 3 милиони евра, плюс дополнителни 1,6 милиони евра од општинскиот буџет. Со тие средства од темел беа реконструирани гимназијата Мирче Ацев и медицинското училиште. Основното општинско училиште Кире Гавриловски доби нова училишна спортска стала. Поставена беше нова дограма, уредени и адаптирани предметни кабинети и работилници, направена информатичка технологија и нагледни средства за сите основни и средни училишта без исклучок. Така кон образованието треба и мора да се однесува секоја одговорна власт. Начинот на кој тоа го прави локалната власт на ДПМН е спротивна на сите воспитно-образовни норми и стандарди. Ви благодариме.